Во изминатите 9 месеци од годинава македонските судови изрекле 175 првостепени пресуди на корисници кои краделе електрична енергија. Дел од нив ќе треба да одлежат затворска казна од 1 година. Кривичното дело тие го сториле со директно поврзување на дистрибутивната мрежа, предметниот уред, манипулација на прилото, се приклучиле на дистрибутивната мрежа без да добијат решение за енергетска согласност или самоволно се приклучиле после исклучување поради неплатени сметки. Од овие 175 пресуди, 9 се однесуваат на кражби на електрична енергија, за кои корисниците ќе треба да заменат на издржување затворска казна во траење од 1 година. 25 од пресудите се парични казни. Инаку украците на електрична енергија ќе треба да платат скупно 4 милиони денари. Условни казни добиле 141 корисник, од кои 90 корисници се казнети условно затоа што директно се врзале на дистрибутивната мрежа, а другите направиле манипулација на своите броила и били откриени со непријавени броила. Ако во следните 1 или 2 години повторно сторат ново кривично дело, овие корисници ќе бидат принудени да заменат на издржување казна затвор во траење до 1 година. Освен што се осудени на условна казна, тие се задолжени на оштетеното правно лице да му ја надоместат противправно одземената имотна корист, прибавена со извршување на ова кривично дело. Со ваквите кражби, велат од Ева на Македонија, направена е штета на државата од околу 30 милиони денари. Државата е оштетена по основ на неисплатениот данок на додадена вредност, што може да се наплаќа што не може да се наплати на крадената струја, а најголема штета, како и секогаш трпат соседите на крадците, секаде каде што има краса на и постои голема опасност од пожари, а сериозно загрозени се околините и животите, тие што крадат електрична енергија, но и на нивните соседи. Од јануари до август годинава откриени се 670 неовластени користења на електрична енергија. Од нив 68 се регистрирани во Тетово. Најмногу се директни кражби, манипулации со броила, има и случаи на самоприклучување. Полицијата Ева на Македонија во контролите кои ги има направено најмногу откриле во Скопје, околу 200, од кои само во западниот дел на Скопје, во районот што ги покрива Корисничкиот центар Ѓорче Петров се 102. Најмногу откриени кражби има во Струмица 115, во Тетово 68, во Прилеп има 64, а во Кратово, Почани, Кичево, Битола се откриени десетина случаи. На 9,5 милиони киловат-часа електрична енергија украле крадците, а штетата во пари изнесува над 68 милиони денари или околу 1,1 милион евра. Од утре пак официјално започнува грејната сезона. Од Ева на Македонија велат дека ги имаат завршено сите подготовки за непречено снабдување со струја на населението и компаниите во зимскиот период.